If you smile, oh, I'm in love with your body. Джужија, добро утро, добро дојдовте во ново видео. Денес ќе снимаме влог кој што може да видите според насловот Meetup на школка. Моментално сум со жабата и позади него е брат ми Марко З. Ке ставам линки од Морд, ама Лорд за жал го мрзеше да дојде, он седи кај мене дома на компјутер. Нема да ставам никој него во дескрипција, пошто не сакаше да дојде. Моментално ќе снимаме со Марко како играме баскет, после идеме до центар и после центар идеме на кај школка за да видиме колку луѓе ќе дојдат на Meetup-от со скоро сите јутубери во Македонија. Се гледаме после. Лорд, ајде мацо, новата песна да слушнеме. Чекај, да ги фатам уго. Ти фати уго. Кино е нова песна, дечки, наскоро сам вадио тука, дедо, да си не знае, ама нема везе. Има митап на зон. Чити, чити, роси. И сликај се, сови и гајте све. Да си до мене, е се што сакам. Да си до мене, да сме заедно. Да си до мене, да почнеме се оново и оново. Сам совије! Чу се разстрнгаме, залепете се едно друго. Не, вие двајци идете позади, не се гледате чинјава. Ајде на ова. Може така. На ова, ло. Значи доавме во школка, ама патене, покажи таму да видат. Има стајно за музику преме. Сега ние треба правиме митап, се надеваме дека да просто ќе ја трна целата музика, за да може дечко да се појави. Значи, дечки, да ве нема тука. Не, дечко. Ако случајно мисли, замисли бинала за нас да ја правиме. Не, замисли. Стик за нас е најдобро. Ако случајно е патено тука, подивмоц. Ако случајно е патено тука, идеме негде било кај близина. Ќе биде јако. Пошто нешто друго се одржувало тука во парк, ќе мораме да го преместиме митапот на плоштад. Испадна многу наеднаш, така да ако некој не видовте се извинуваме. Не беше наша кривица, тоа беше кривица на Слик. Слик, ти си крив, тоа знаеш. И тоа е тоа, се гледаме на плоштад. Хопатка! Фак. Добар. Битно да е Никол Артхаус. Скрт! Дички, ако не сте го знаели, ова е скр-скр. Да, и ова е скрс-скрс. Да, ако не се запознати, наскоро ќе го запознам, да видите што значи. Ова се дечињето, ова се дечињето од јутро Македонија сцената. Ти запознаваме што е скрс-скрс. Вече се, ама да му кажеме шо се. Готово. Дил. Тоа е то. Памтам. Памтам, 3 сати лайв. А шо било? Ти парал да му правиш лого? Али ти реков така? Че, ти парал да му правиш лого? Му параш лого, ти правиш рече? Дай ми рече, правам само на познат. Така ли кажав? Јо дек. Апа е бате познатиот. Сад шо не е шо. Не, извини, стана, тоа е топ ново купи. Еме сега тоа што е топ. Тарантан, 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 тарантан. Иски глеј ги джужија. Цук. Джужија. Хелло. Лорд. Hello. Не те знаат, брат? Джаве, не си познат. Не си го пире. Идеме на плоштад сега заедно со сите јутубери. Го преместивме од... Стои бе тука, ало! Чеве ги снимам јутубери. Од градски парк на плоштад има кола, ке низгаси тука, нема везе, не сумијам. Значи сите што ке дадете, бе сакаме, бе чекаме, има бандера, нема везе. Вие се малце биле на парк издеја на 420, нема везе. Се гледаме на плоштадички. Нема везе, така? Здраво, дечки, јас сум новиот јутубер денес и денеска сакам јас да... Мене ми е срам да снимам, цовеце! И денеска одиме, значи да го... Не, брат, доста. Денеска име митапо да го правиме, еве шо се одво... Еј, на слик да му седам да не заборам. Дави му се, сега ще ти држам. Така, а? Сега ще ти држам све за моја седа. Не, уживи. Така, тоа е то. Нема, мора сегде да се пикне, да се пусне. Тоа е то. Easy money, easy life. Ајде, море, шо прајте? Ама не остани влогот, маре! Еј, не си доволно хај, брат! Треба малце појше разколкајте! Како сте, лордови, добре? Дојдовте во новото видео! Е, така, а ти пати, аааа, глас! Да. Кастич, не! Не, не смеј! Не смеј! Не смеј, еди, бе!
Шајни се. Коле, може слика, коле? Ајде, може слика. Добро. Дај со тебе слика, море. Може слика? Шо преш, бомба? Го копчам. Коле, копчеш? Гледи, Джузија. Еј, видете, она му, видете, она му. Што ти? Што е? Кај сте ме, Джузија? Не, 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 се качвам на една конја. Гледи, куки, искри се. Абе, ајде. Ево се, мали. Damn, it feels good to be a gangster. Здраво. Здраво. О, не, жена Божја. Овако не го спееш. На каде сега? Каде? Why are you running? Why are you running? Wakanda forever. I can show you the way. Сврати ме одма. Одма се вречаме. Снимаш ти? Не, много си грд. Кај си ти бе? Омаре, чекай, правам анкета денеска, кој е најгрд од сите? Ој? Дали се сложуваш? За? Дека Мария е најгрд јутубер од сите. Што? Правим анкета за најгрд јутубер. Не само таа, ништо не... Како бе, 49 минути имаш бе, има хейтер? Кога снимаш? Не, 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 тук има лев. Имам поише стимено на сега, поише имам. Имаш хейтер блокерс, а? А? Хейтер блокерс имаш тоа, но не гледаш ништо, брат, облач, не? Ништо не, никој. Столе! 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 Стојан, че ангел? Ангел, ама по вода? Не, не, не. Ааа, дверт! Ако се качеме, ја и ти ке се скине, брат. Ten šaban si je to, ovaj blub, mali, dole. I'm in love with your body. Last night you are my man, not my baby. But I knew last night. Толку многу дечки, тоа беше тоа бевме на бита, попревме више немам душа, треба да идам многу сега трета смена на работа. Ке биде лошо. Ама нема везе, фала и шо, гледате, ставите subscribe, ставите лайк и се гледаме, наредно, бидам.